Вториот ден од протестите на вработените од Македонски пошти со барање за исплата на февруарската плата им донесе ветување дека ќе ја добијат во текот на денот, нешто кое нив не ги предомислува и понатаму да штрајкуваат. Изминатиов период, месеци па и неколку години, обезбедуваме средства за плата преку кредити и позајмици. Тоа е веќе дојде до тој момент да веќе нема од каде да обезбедиме средства и тоа не е начин за обезбедување на средства за плата и за тековно работење на друштвото. Затоа синдикалистите повторно апелираат до владата. Владата како сопственик на Македонска пошта да се заложи да обезбеди финансиски средства и да отпочне процес на реорганизација и реформи во Македонска пошта. Во менаџментот на Македонска пошта посочија дека компанијата не е во добра финансиска состојба и заедно со владата ќе бараат одржливо решение во корист на вработените. Во пошта има 1800 вработени и 200 поштари со договор на дело, кои со години работат без здравствено осигурување и со минимална плата.